како ќе забрза, на пример, на оваа на горнина. Да видиме. Еластичност. Е, сега, ајде, 60. Забрзувам. Ништо, значи, на горнината одвај дека ја регистрира. Ете го златно Peugeot 206 HDI. Качува без проблем, не чади. Тоа е поентата. Малечките автомобили кои што некогаш ги возеше Македонија и сѐ уште ги вози очигледно, претрпеа, ги изгубивме од увозот на кршеви со светнати знаци од отпадите, каде доаѓа, таму некаде. Многу поретко ќе видите ваков автомобил како 206-ката HDI да чади и да биде со испокршени фарови, испогребани браници, отколку некое луксузно автомобилче кое што било донесено како луксузно и кое што чади, брмчи од сите страни. Ето. Тоа е вистината.